сме материјали за учење што се поврзани неколку предмети во една скрипта, скрипта ќе ја наречам, веќе не вршуваат темите кои што децата ги изучија по тие материјали за учење, односно за едно тромесечие, и се очекува да имаме учебници, меѓутоа од таквата тест и трага ни глас, се уште немаме никакви информации. Меѓутоа, не е само тоа единствениот проблем кој што ние родителите го имаме. Морам да кажам дека многу ученици се соочуваат со превозот до училиште. Многу се загрижени родителите во скопските училишта поради дојавите на бомби. Едноставно, децата немаат никакво безбедно и непречено образование. Од сите страни сме отфрлени од страна на МОНИБР. Ова никогаш нито било, ниту ќе биде. Значи, во 21. век да немаме учебници, е стварно тешко и болно да се прифати. И не само тоа, заради тоа што родителите од собствен џеб веќе две години се мачат да изгледат за децата начин да учат. Доколку до крајот на ноември не ги добиеме, значи, учебниците. И поради содржините кои што се уште не ги знаеме, нели се кријат од јавноста, се кријат од родителите. Значи, доколку до крајот на ноември немаме учебници, ние повторно ќе се обидеме да дојдеме до средба кај министерот. Доколку таа не ни е овозможни, ние сме спремни да излеземе повторно на протести, бидејќи ова е на вистина разочарувачки.